Прилепската болница набави три нови апарати за одделението за физикална терапија. Тука е пред се екстензиоматот, кој што е единствен во јавното здравство во цела држава. Потоа апаратот за шоквејв терапија, кој што исто така е еден од ретките во нашите болници, и комбиниран апарат со сите електропроцедури: ласер, ултразвук, вакуум и други потребни елементи. Предноста на овој апарат е во тоа што може во исто време да се третираат пет пациенти, што не е мала бројка, и тоа кажува на квалитетот и на сложеноста на самиот апарат. И тоа ќе помогне за поголем оптег на пациенти, кои што се повеќе и повеќе ги има кај нас, за жал, заради така ковид ситуацијата што ја преживеавме на некој начин, каде што остави потешки последици од аспект на намалување на имунитетот и намалување, односно зголемување на сите овие дегенеративни заболувања. Вториот апарат, исто така доста важен и можам да кажам дека нема таков апарат во јавни установи по другите градови и да имаме таа чест да ние го имаме тој апарат. Тоа се работи за екстензомат. Самото име кажува дека се работи екстензија на телото, посебно вратна кишма, лумбарна кишма, за тешки заболувања на дискусите во овие региони. А третиот апарат, исто така многу важен, кој што ретко го има во јавни установи, а посебно од оваа марка која што ја набавија нашата управа, се работи за шоквејв терапија. Тоа значи дека се применуваат јаки ултразвучни бранови за подобрување на функционалноста на меки ткива, на зглобови, на коски. Од болницата се надеваат дека со оваа опрема ќе се зголеми бројот на услужени пациенти, кои што тука дневно изнесува над 160. Физиотерапевтите велат дека бројот на граѓани со вакви проблеми бил се поголем. Па се надеваме дека ова ќе помогне за да се зголеми фреквенцијата на обслужување на пациентите со различна патологија. Само да го кажам податокот дека, за жал, се повеќе и повеќе пациенти има и затоа се ствара една гужва. Али треба да бидат стрпливи пациентите, затоа што треба да чекаат квалитетна услуга, не само така извршување на рехабилитацијата ради реда, туку да се даде максимум од самите терапевти со искористување на апаратурата со цел да се добие максимален ефект во самата рехабилитација на пациентите. Екстензиоматот подлежи под Фондот за здравство и веќе се започнало со закажување на пациенти, додека пак за шок вејв терапијата, таа не подлежи под фондот и допрва тука требало да се утврди цената на услугата за пациентите. Ставаме во употреба три апарати во Одделението за физикална медицина, кои што ќе служат за подобрување на нивното здравје, но и за подобрување на условите за работа на вредниот и посветен персонал, кој што не застана со работа и за време на пандемијата. Заради тоа што беа активирани во сите ковид центри вработените, еве ја користам приликата да им се заблагодарам. Одделението за физикална терапија во Прилеп има три специјалисти на 20 лица како технички персонал. Се надеваат дека наскоро државата ќе дозволи нови специјализации за ова одделение, затоа што тука доаѓаат и пациенти од повеќе градови. За Сител, Дарко Штарговски.